Синоќа во спортската сала „Сашо Лазарев Чапо“ во Кочани се одржа хуманитарен кошаркарски натпревар помеѓу ученици и професори од Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“. Натпреварот го организираше младинската организација „Единство“ од гимназијата, кој што се погрижија да биде збогатен со низа настани за публиката. Овој натпревар се одржува 20 години поред и е традиционален. Оваа година исто така традиционално го организираме хуманитарниот кошаркарски натпревар и тој натпревар се состои секако од различни точки, како што се музичка точка, хип-хоп група ќе има, секакви настапи и различни манифестации што ќе се одржат таму и на средствата од овој хуманитарен натпревар ќе одат секако во хуманитарни сврхи. И ние како училиште, како СОУ „Љупчо Сантов“, имаме соработка со Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ и процент од овие средства ќе одат на нив за изградба на пристапната рампа за лицата со попреченост. Покрај спортската игра се изведуваа музички точки, хип-хоп лотарија за публиката, шутирање тројки и многу активности кои што беа дел од овој хуманитарен настан. На крајот резултатот покажа дека учениците беа поуспешни од тимот на професори и натпреварот заврши со резултатот 50 спрема 44. Со собраните средства од кошаркарскиот натпревар ќе бидат обезбедени ваучери за храна за учениците од социјален ризик. Исто така, дел од средствата ќе бидат донирани на настанот по повод одбележување на Денот на лицата со попреченост, 1 декември.